Лидерот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски го осуди насилството и повика институциите да направат брзи и ефикасни истраги и да се откријат виновниците, повикувајќи сите граѓани на Македонија да не подлегнуваат на провокации на СДСМ. Никогаш не сум оправдувал насилство, независно кој и зошто го предизвикал. Повикувам институциите да направат брза и ефикасна истрага и да ги откријат виновниците и да обезбедат докази. А веднаш потоа да ги изведат пред суд оние кои им нанесува повреди на пратениците, на граѓаните и на полицајците. Никогаш во животот не сум помислил ниту на вас да дојдам, ниту да останам со насилства и со физички повреди на други лица. Ниту пак поддржувам други да го прават тоа. Како такви кои ме поддржуваат мене, така и моите опоненти. Повикувам исто така, да не се ставаат во ист кош огромното мнозинство граѓани кои со денови мирно протестираа и оние кои никого не повредија, со оние кои тоа го направија вечерва. Тие имаат право на протест, на изразување ревот и на демократска борба за оно што во што веруваат, за доброто на Македонија. Ги поздравувам напорите на пратениците на ВМРО ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, што дадоа се што е во нивна мок и несебично им помогнаа на физички нападнатите пратеници. Само преку диалог може да се излезе од сегашната криза, се друго води кон хаос и штета на државата. Подсетувам дека во повеќе наврати јавно говорев за можните реакции со ваквиот однос на СДС и нивните партнери, порача Груевски. Го осудувам начинот на кој СДС и другите партии кои ги подржуваат одлучија денес да направат обид незаконски да изберат председател на парламентот, еклатантно кршејќи ги сите демократски и законски процедури, со што до крајна мера и свесно придонесоа за зголемување на тензиите и поларизација во нашето општество. Бројните провокации во изминатите денови не само кон нас од ВМРО ДПМНЕ, туку и кон огромното мнозинство македонски граѓани, а особено кон македонскиот народ, се директен причинител за оваа ескалација на состојбите оваа вечер. Начинот на кој се обидува да изберат председател на собранието е целосно незаконски, противуставен и надвор од правилата на деловникот за работа на парламентот на Република Македонија. Раководството на СДСМ, како и другите партии од нивната коалиција, добро го знаа тоа. И тие свесно одлучија да го прекршат законот, уставот и деловникот, со што најдиректно ги предизвикаа настаните и сносат одговорност за тоа. Слушнав дека вечерва славеле со музика во штабот на СДСМ, со што само уште еднаш ја докажаа својата незрелост и антидржавничко однесување. Овој ден во Македонија не е ден за славење. Нивниот однос и постапки ја ставија Македонија на голем срам и презир пред меѓународната јавност и директно го загрозија уставниот поредок на државата. Груевски најави дека во наредните денови од ВМРО ДПМНЕ ќе ги објават сите следни чекори, но додаде, ВМРО секогаш била и ќе остане на страната на народот, на страната на уставот и на страната на националните интереси на државата, затоа што постои токму заради народот и заради Македонија, порача Груевски.